Во агендата на Иванов не се најде место за средба со Карл Билд, шведскиот дипломат со долгогодишно искуство за гасење на балканските пожари. Иванов се однесува во стилот на класичен политички аутизам, вели комуникологот Петар Арсовски. Тој додава дека Македонија има сеќа што Европската Унија ја третира моменталната политичка елита во земјава како исклучок, но во случај да продолжат со ваквите чекори, Македонија ќе има последици. Видете, ние се наоѓаме во една чудна ситуација во која на едната страна е принципиелноста, демократијата, меѓународната заедница и целиот цивилизиран свет, а на другата страна е Иванов. Тоа очекувам дека тој ќе продолжи со таа изолација, бидејќи секако дека му е непријатно да му ги повторуваат истите аргументи повторно и да му повторат дека тој со тоа и нанесува штета на државата, дека нанесува штета на имиџот, на неговата функција и така натаму. На крајот тој ќе мора да се соочи со последиците од собственото самоволие, но до тогаш мислам дека ќе продолжи во овој тренд. Политичкиот аналитичар Агимионус вели дека овие однесувања на претседателот Иванов се контрапродуктивни за Македонија и за лобито на европските политичари од висок ранг. Сметам дека господинот Иванов со ова само стави точка на се и сметам дека после ова можеме да очекуваме само многу поголеми последици, евентуално во вид на за почеток санкции, а понатаму што ќе се случува на Македонија благодарение на председателот кој што се колне во уставот и се колне во народот кој што тој го избрал, а го избрале само една третина од популацијата. Сметам дека во овој момент, после овие чекори, можеме само да му се помолиме на Бога да ја спаси Македонија. Ништо друго. Кабинетот на председателот Ѓорги Иванов потврди дека Билд побарал средба со него, но дека шефот на државата веќе имал друга агенда. Поранешниот премиер и министер за надворешни работи на Шведска Карл Билд пак рече дека бил свесен оти нема да се види со Иванов, но дека не му била целта да се види со него, туку со политичките лидери во Македонија. Иванов случајно постапи пред еден месец кога во земјава допатува еврокомесарот за проширување Јоханес Хан. Иванов тогаш одлета во Унгарија и одбегна соочување со Хан.